мене за секс ми треба жена, виски за њума и лупа да го покажу. Ха-ха! Ха-ха! Сега ќе те уништу! Шика! И слънце да го загори малце, пржу го со лупо на слънце, да осети нещо, знаеш како е. Преведујте му на човека, молиме, не ме оставляйте тако. Што се смееш, преведуј му. Он разбира, бе, нашки збореше цело време. Него, од езици, мене ми е, значи не ми е ни бугарски, ни француски, ни охридски, ни хрватски, мене од езици, омилен ми е женски език. Од женски език нема боли, и ја на njega едино му верую и njega највише га сака. Дениска ќе ви кажа, една реци, како се прават пиперки црвени? Црвените пиперки мора предходно многу убаво да ги одберете на пазарче. Кога ќе ги одберете така убаво на пазарче, убаво ќе ги ставите и многу препорачливо е да ги печете на оган. Ако неам оган, ма кај да ги печам? Јас тука со мене, затоа што ви се јавувам од центарот на едно село. Добро. Јас сега ќе мора да ми помогнете вие тука теткички, бабички, кои што се мои многу добри пријателки. Следната што ми текнуе ова... Не кажу и ливе добра ноќ. И сега, нели, као на сите им текнуе на оној делот. Сите спијат, а ние сме сами, клецни, користи драги ти мене. Мисле, туваат некој пут вака, шо добра. Ако, нели? Значи, ама не е тоа најстрашно дел у песмата. Знаете ли кој е најкиот момент? Јас знам дека друга љубиш ти. Јас знам дека друга мамиш ти. Значи, она знае дека типот има швалерка, али она нема проблем со тоа. Она е модерна жена. Битно користи драги ти мене. Сега, кој е драги? Морам да кажам, изгледате страшно. Бо, 1000 скопјани и еден охридјанец. Да бевте летоска во Охрид, супер сезона ќе имавме. Морам да кажам дека дури и картава за универзална е поевтина од колку смештај во Охрид. Не можам да престанам, а да ве гледам ко 300 денари. Смештај. Во Охрид нема љубов, само смештај. Чат пат пајак. Кревет. Факт е дека меѓу охридјани и скопјани имат јазична бариера. Не се разбираме доволно. Добро. И сега последната од мене вечера, пошто ако продолжам да пеам кај да ќе почнат да скачат луѓе во Салава. Не од ладно. Нели? Следните два стиха што ќе ги испеам сега, значи у само два стиха луѓе е содржана сршта, целата тема на сексот у нашиот фолклор. Само у два стиха, дали ви се верува? Коленичев јас пред него, и со солзи на очите. Отшој со за мене на очите? И тоа се пее! Фатил дедо пичица, горе на галичица. Ја однел на јабланица, ја најал со гибаница. За стебло на кораб, ја врзал со чорап, а кога ја однел на шара, ја направил попара. Штом дедо боцна пута на шара, тргна веднаш кон солунска глава, да наостри долга ашима здрава, на девица росна да ја го клава. Па на вардарот слезе спотнат и стресен, виде момиче со струк тесен. Ја истресе дедо одгашти сета, кон голак летна да вјане селанка клета.
Но попат с Кршна до славното Нидже, да сретне Кршно моме Хатидже. Дедо работело и меѓу овој релаксирани меѓуетнички односи, толеранција. Да видиме што се случило со Хатидже. Добро, не е се толку црно во кристална зана со Хријани, викаат, такви биле, такви биле, е да, ама тоа наше гостопринство ги избрка германците 45-та. Точно така, ги победивме со услуга, не со пушки, бомби, пиштоли. Од следнава сезона во Охрид, под мото, прави попуст, не војна. Јесте приметили како Загребчани имају неку глупову узречицу на крај реченице? Увек кажу не. Да, кад дојде у Београд, кажу, о, како ме липо овде у Београду, не. Знаш, што то раде, јеботелна зајбава или у чему е фора, знаш? Kao da pričaš s jednom osobom koja će nešto da kaže, ova druga hoće da je opovrne, ono, znaš, i ti si iz Beograda, jel da, ne? Skoro mi je jedna Zagrepčanka rekla, a, čula sam da imate dobre komičare u Beogradu, ne? A rekao, jebe mene ova 100%. Možete misliti kakav problem sa samopouzdanjem imaju njihovi muškarci, ono. Kak je veliki, ne? Isuse, kaj se dogodilo, sinoć bio si kod tsunamija? Ne. Ej, uvek zovu Isuse u toku seksa. Isuse, Isuse. Da li postoji pogrešnija osoba za zati u toku seksa? A, mene za seks mi treba žena, viski za njuma i lupa da mu ga pokažu. Ha-ha! Ha-ha! Сега ќе те уништува, шка! И слънце, да го загори малце, пржи го с лупо на слънце, да осети нещо, знаеш како е. Преведуйте му на човека, моли ме, не ме оставляйте така. Што се смееш, преведуй му. Он разбира, бе, нашки збореше цело време. Него... Од езици, мене ми е, значи не ми е ни бугарски, ни француски, ни охридски, ни хрватски, мене од езици, омилен ми е женски език. Од женски език нема боли и ја на njega едино му верую и njega највише га сака. Вечерва е феноменална. Еден бугар ни зема награда. Екао! Охриљанец исто најдобар. Абе, лесно име на нивка козмора, море шо ти е само да излези на сарава, море шо преги, море ќе ти има веќе да пичка, море шо преги, ала! Е смешно само по себе. Ја литературно морам да си изцепу да ме насмеј. Абе, гъсто ли ке га отворуви? И имам една песна за тебе. Ех да беше жена деснава, шо ке беше, брат? Зашто сите мажи вака спија, знаете ли? Ова име најомилената женска во животот. Како своја рука што ќе те погали, ни една рука не може да те погали, бе, ќе. Пробајте некад да седите на леву, да ви утрне лева, скроз да не го осеќате, и пробајте да си ги здркате с леву. Како? Е, и Тодоровиќ е тука, и Тодоровиќ знае со деца. Ај, Тодоровиќ може да ми ги прича. Пусе, знам си 20-20-та се знам. Жените ме сакаат. Им ги тука. Ај, молим те да ја себап напрем и завршим и ја да завршам. Да, да не ме одбијат случајно. Во Њујорк. Елеле. Имате закон во Њујорк, дека е строго забрането да се фрлаш од облакодер. Ако се фрлиш, ти следува смртна казна. Ти фрли се! И у Македонија таков да воведем. Еј, смртна казна, смртна, добро, нема проблем. Ама немој да се фрлаш сега, важи бе. Бам, фрли се! Еј, шо се фрли бе, будало една, смртна казна има. О, е умрел, готово. А се фрлил, он се за... Викам, добро, ајде сите доктори се дозволени, све е дозволено, чак и дечја медицина ја дозволувам доктор. Али сите доктори, осим гинеколог. Не дозволам гинеколог за фантазија. Зашто?
Една моја бивша ме натера, ме запна, ај со мене на гинеколог, ај со мене на гинеколог. Кам, ајде, добро, идам со неа на гинеколог и се седнувам, као секој поштен дечко, фин, културен, паметен, се седнувам у ходник и ми вика, а, не, внатре! Викам, што ги брам ја внатре да ќе имам? Да сум бар нешто пичка у душа, па ти имаш што да гледа, разбираш? Вака што, ајде, ајде внатре! Викам, добро, ајде внатре. И влагаме внатре, она влага таму да се соблече. И јас со докторот, добар ден, добар ден. И оваа се соблекла и оп, трча, никој да не ја види. Незгодно е било, имала целулит. Незгодно е било од докторот. Аха. А од докторот ти е незгодно. А пред мене, кога се соблече, Галя нема. Шета кога работи у Викторија Сикрет, разбираш? Викам, добро! Има проблем. Додуша со деца сум, не везеш. Ти ги пратам, ако е Стефче Екимовски тука, ти му ги дам на Стефче да ми ги прочува. И Тодорович е тука, и Тодорович знае со деца, а и Тодорович може да ми ги прича. Пуса знам си 20-20-та се знам, жените ме сака. И ми тук, ај молим те да ја себат напреми, заврши ми, ја да завршам. Да не ме одбијат случајно. Во Њујорк, елеле, имате закон во Њујорк, дека е строго забрането да се фрлаш од облакодер. Ако се фрлиш, ти следува смртна казна. Ти фрли се. И у Македонија таков да во видим. Еј, смртна казна, смртна, добро, нема проблем. Ама немој да се фрлаш сега. Важи ме. Бам, фрли се. Лепша си док си седела, нема ве. Е, шалим се. Колко имаш Колико си имаш годинита? 21. Како? 21. 21. Јеби га пунолетна, ал нема везе. Ovo je tvoj dečko? Da. Koliko ste zajedno? 3 godine. 3 godine. On je bio u fazonu, mala je dobra, šteta što ima 13. Čekat ću da nađe 18, pa onda... Bravo, brate. Da si mi sin, bio bi ponosan na tebe. Dakle, hoću da samo objasnim... Baš si visoka. Ne. Hoću... Čime se baviš, izvini? Ništa ne radim. Ništa ne radim. To, bre, našla i buržuja, bre, to... Studiraj, studiraj. Okej, okay, evo devojka kaže studira, i trenutno ništa ne radi. Dušo, studiraš na Balkanu, nikad nećeš ništa raditi. To je okej. Okay. To je okej. Okay. Dakle, za kraj, hoću da vam pokažem na primjeru ove zaista predivne i preslatke devojke koja će nažalost večeras okončati svoju vezu. Hoću da vam kažem način. Unutra ovako zema da stenka. Da ofka. Ovo i prca ova stenka, ja ne znam kaj da gledam. А докторот Луѓе, ладен као Хрват, боле го куро, брка унутра и вика. Као маги вкусно од рерна, разбираш? Толку сочно. Ја више не знам, тука гулабица ми се појави, нека грмат громови, више не знам кај се наоѓам. Хаос! Овој брц, едно време не знаеш што да правиш да ти јам. Овој брц, оваа стенка, викаш се да го извадам нешто да... Нема смисла, викам. Знаеш? Абе, се осекаш вишок, бе, трета особа си, ало. Ало. И зема тоа бриз што зема. Оваа трча, па никој да не ја види, нели незгодно од докторот. И се врти докторов. Ладен уш... Сега ја видат летните одмори, а гледам од агенцијиве дека најбарани дестинации се грчките острови. Ја немам ништо против грчките острови, само ве молам, отварајте 16 очи. Оти ако не сте геј, и ако отидете на Миконос, може некој да ви го спиконос. А ако отидете на Родос, може некој да ви го сбодос. Затоа внимателно, оти мене, од такви острови, ми е преку Тасос. Брка унутра и вика. Као маги вкусно од рерна, разбираш? Толку сочно. Ја више не знам, тука гулабица ми се појави, нека грмат громови, више не знам кај се наоѓам. Хаос! Овој брц, едно време не знаеш што да правиш да ти јам. Овој брц, оваа стенка, викаш се да го извадам нешто да... Нема смисла, викам. Знаеш? Абе, се осекаш вишок, бе, трета особа си, ало. Ало. И зема тоа бриз што зема.
Оваа трча па нико да неа види, нели, незгодно од докторот. И се врти докторов, ладен, уште по-ладен као Хрват, и дојде и ми се врти и ми вика: "Много е убава." Сеја, ја не знам дали ми збори за девојкава или за девојчево доле. После тера натака вика: "Фантазираат за секс со, okay, за банкарот кај што ги плаќаат сметките." Добро, која плаќате сметки? У 12 вечер? Мислам, не, стварно ли, значи, дојдеш у банка, треба да платиш сметка и плаќаш 4.500 за струја и мислиш на секс. Мислам, да, викаш, овој Евана 100% ме јебе нешто, разбираш? После вика, фантазираат за секс со нивниот омилен спикер на вести. Да ти е страв да остиш вести да гледа. Ништо не можеш, значи, у банка да не ја пустиш, на Фейсбук да не ја пустиш, вести, ајде срце да гледаме вести, курке гледаме вести, зимам далинското, пуштам фудбал, еј, еве го Роналдо, пупичка ти матер. Зимам тоа, пуштам Animal Planet, е сега фантазирај пичка ти матер, на те видам. Таму мажите имаат за задача само да е баваат девици. Оти во брак не смееле да влезат невини. Леле, колку кандидати ќе имате у Македонија, е. Само такви ќе има. Е, ја, извини, ја знам највише со девици. На Блиски Исток не смееш да ја изедеш овцата со која претходно си имал сексуален однос. Закон е тоа. Вие мислите, ке се шал? Тоа сум учила за вас. А, е, ова ми е најомилен закон. Во Хонг-Конг, жената може да го убие прељубникот со голи раце. Абе, ми си иде да се преселам у Хонг-Конг! И во Индонезија, да завршам со ова закониве, и во Индонезија... Европска унија долази с правилима, јел? А тоа е што ми радимо, тоа ми у Србији, не знам како е код нас. Ми волимо се курчимо. О, што ми волимо се курчимо. Сте приметили то? Брате, мили, Србија до Токија! Кад год некој изговори Србија до Токија, Србија постане мања. Ко предиме, зашто ми молимо се курчимо са Јапанцима? Знаш, јел Јапан је тамо негде, они су технолошки, ууу, брате, мили, ја се сећам кад сум први пут срео Јапанце, колко је то било мени забавно. Ми смо били у Будви, на фестивалу у Будви. Ако нисте били, посетите, то је предиман руски град. И... Не знам дали знате, ali ne postoji infrastruktura puteva kod nas nešto preterano dobra i onda od Budve do Beograda imaš 700 km ili ti 17 sati autobusom. Evo smo bi sedeli 17 sati autobusom, bez interneta, bez ičega. Ja sam bio tamo, hteo sebi da odgrizem stopalo, nisam mogao da verujem šta gledam. Sam sam bio u zonu umreću u ovom jebenom autobusu bez interneta i tehnologije. Jedno pogledaj. Pričao mi deda ovome. Ti to zašrafiš, to crkne. Moraš da ošrafiš. Zašrafiš novu, ne znam, lunardu. Idu po gradom, gledaju one bilborde i kao... Dva D, evo. Ne znaju za treću, ne znaju, evo. Uvijek hoće da se fotkaju s tobom i kao... Nije robot, evo. Ovako izgledaju, jebote, u prošlosti nekada, jebote. Jedino kad se osjećaju kod kuće, kad dođu kod nas u Srbiju, svu razrušeno i kao, a, Godzilla. A mi, ne, Vučić. Kako smršati, jebote, kako? Baknežot ne sme da traje poveće od 5 minuti. Добро, дали вие сте се бацувале повеќе од 5 минути? Ме да решаме вилица ми паѓа после првата, па некој ако има нахавен јазикот ту грклан кој ќе ти го буте. Ја вака знам се. Се предавам, брат. И тоа диме кој ќе ти го бутне јазикот, тоа трае, трае, да, у меѓувреме демек со другата рака. Те истражува. Ама убаво се потсетив са тука вечер на сумет. Е, мислам, можам да ви кажам кај ми е паркирана колата? Нема проблем. До душа со деца сум, не ја везеш.
Ти ги пратам, ако е Стефче Акимовски, тука ти му ги дам на Стефче да ми ги прочу. И Тодорович е тука, и Тодорович знае со деца. Ай, Тодорович може да ми ги прича. Пуса, знам си, 20-20. Морам да кажам, изгледате страшно. Бо, 1000 скопјан и 1 охријанец. Да бевте летоска во Охрид, супер сезона ќе имавме. Морам да кажам дека дури и картава за универзална е поевтина отколку смештај во Охрид. Не можам да престанам, а да ве гледам ко 300 денари. Смештај. Во Охрид нема љубов, само смештај. Чат пат пајак. Кревет. Факт е дека меѓу охријани и скопјани имат јазична бариера. Не се разбираме доволно. Дедо ми викаше порано, сина вика, кад беше млад имаше кур за две жене. Сега имам кожу за два кура. Ај на мочање! Него ме подсети на оној дедоно, некој деденце 80 години, бабата се избањкала, овој се избањкал исто недела, знаеш кога си ги наоѓаме маиците од лани и джемперечињата, и седнал покрај тоа, знаете зашто имале жар порано, нели старите жар, па тоа мангал, па чади мангало, па ова, седнал и гол и му се напекле јајцата на дедето, јеп, стендап! И сега бабичката спие горе на спрат, тргнување дедото на третата скала, се враќа назад, пак. Иначе да ви кажу, кога беше малечак, ја мислиш дека на кур нема што не може да се стави. Посебно у Куманово, тако ли? Значи вика мајка ми, вика, Владо, куде е месо? Еве га на кур. Кило и пол месо, не е за ебанција. Викам, браво тато, валјде и јака ќе порасту, ке имам толи кур. Кур. После тој доаѓа мајка ми, вика, Владо, не га гледам точак, куде ти е, еве га на кур. Точак е велосипед, не? Пошто куде вас точак има, куде нас точак има две тркала, куде вас точак има едно тркало у Хрватска. Или у Србија, не знам куде. И сег вика, мајка ми, доаѓа нов намештај, пази. И татко ми вика, и сег стар, на кур ли да га ставам? Не, викам татко ми, па целу собу може да стави на кур. Па тоа е ненормална работа. Nećeš ništa raditi, to je okej. To je okej. Dakle, za kraj, hoću da vam pokažem na primjeru ove zaista predivne i preslatke devojke koja će, nažalost, večeras okončati svoju vezu. Hoću da vam kažem način kako uz pomoć dobre folk muzike možete da lepo nasmejete voljenu osobu. Priđete joj i izjavite joj ljubav. I čekate da se ona smeška. Priđete i kažete, volim te. Vidi kako se smeje. Vidi, vidi. Ili, još bolje, ako nećete na našem da pričate, nađite devojku iz inostranstva. Isto uz zvuke nekog narodnjaka. Sve to isto uradite šapatom samo na engleskom. Priđete, zagrlite i kažete, aj, DJ Videos. Hvala ti puno. Hvala vama, divna ste publika. Dajte aplauz za ovu devojku. Hvala vam puno. Ja sam Filip Ugrenović, divni ste, hvala na pozivu. Али, шо ми се деси пред три недели, луѓе, абе лудило, пуштам телевизија и слушам, луѓе, вратија се, Јохан. Јај шо се врати човеков, беше крив, не е битно, важно се врати, нели, за негови арно се, али луѓе, овие репортери бе на вести бе, овие на телевизија бе, тој на канал 5 бе, луѓе, знаете ли како го најави доаѓањето негово бе? Нели се симиња авионов на аеродромов и овој репортеров. Еве го. Вратата се отвора. Ветре развигорче пирка. Срцата ни подскокнуваат од радост. Некои од нас добиваат блага аритмија. Устите се сушат. Разуздани млади хостеси прават пируети со леден чај во енцирите.
туку што е на лас... Ме разнежнивте. Ова на вистина не сум го правил. Последен пат ме викна да кажам збор два убави за Игор Джамбазов. Застанав на првиот збор. Требаше неколку збора да кажам. Игор е... Еј, викам. Па си размислу, има ли мајка што не га сака за зета? Еве, на никога не дужи ништо. Не више. А се задужи, направи си концерт. Игор и пријателите. Еј, јака ќе се задужу, ако не сте ми дошле на концерт. Еднога по еднога има да ве мавам од врата на врата, како јековини сведоци има да се ви озбам. Ај за тоните по 100 евра, молим ве да ме спасите. Игор, како ќе се раздужи, бе? Лелеве, лелеве, тој е. Одма се бричи. Не знам дали сте га приметили. Ај на всред концерт се избричи. Ја му викам, брат, у Кумано има и да не се бричиш и да се бричиш, па на мој кур личиш. Долго време имав стендап за Весна Петрушевска, прв пат ја користам оваа прилика да и го испорачам овдека у лице. У фацу да му га кажу. Беби, ке издржиш, нема да се наљутиш, ако се наљутиш, нека ти стои, па и убаво ке ти стои. 3 години не си го пробал. Ја мислам дека ке некој мушко да ти улегне, ке га изедеш. Весна вика, како вика, на стендап губила по неколку килограма. Треба ти још едно 50 стендапа, таман ке видеш. Има, а Весно ке го лепив на тегле за мармалат. Да не краде в деца. На Весну Петрушевску, на Калиопита и на Бибу Додеву ги е забрането у црвено да се облачат. Люди мислите дека се... ...на темата закон. Инако не знам дали знаете, мојата неосварена желба е да бидам презентерка на МРТВ. Гледате како игра на танц од звезди... А? Не, на времето да имаше ка Бранка Станковска беше спикерка танц од звездите. Периките ти паѓа на око. Еве вака само, да знаете. Предлог закони кои што може да се усвојат и во Македонија. Овие закони постојат и во Америка. Да речеме, во Арканзас. Легално е мажот да ја тепа жената, ама не повеќе од еднаш месечно. Арканзас. Јас се извинам ако има тука политичари. Одма да гласаме. Еднаш месечно може сите жени да издржиме чутек. Ама еднаш месечно. Ако му се присвиѓа, веројатно има санкции. Не ги пишува санкциите. Сакаш да Леле, ова е многу добро. Ако сакаш да протестираш пред градско собрание, не смеш да си постар од 17 години. Предлагам нашиот закон да не си постар од 97 години. Оти кај нас протестираат сите над 50. Помлади од 17, каде? Абе, паметни се американци, бе, ние ќе речеме глупи. Вика вака, а и ова, ова е лично, ова е да речеме за лесбики. Бакнежот не сме да трае повеќе од 5 минути. Добро, дали вие сте се бацувале повеќе од 5 минути? Ме да речеме вилица ми паѓа после првата, па некој ако има нахавен јазикот ту грклан кој ќе ти го буте. Ја вака знам се... Се предавам, брат. И тоа деме кој ќе ти го бутне јазикот, тоа трај, трај, да, умеѓу време, деме со другата рака. Пак седна, пак, бав, жешко, жар. Уеп, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зашто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајца, да дига овој. Тргање на поскали, овој на трета скала, да беси глава, овој. Не, не, джиш, джиш, джиш. Чиш, ама не од Джамбазов Игор Шоу, тама работа. Ја, во моје време стендап беше да ми извините кури пичка. Искочиш на сцену, ќе кажеш кур, ка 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 ка, сви се убија. Кажеш пичка, некој ќе се посрави малце.